Секогаш е меѓу нас, меѓу своите, меѓу македонството за се, поготово кога се работи за финансиска помош. Без размислување, веднаш Грек Цанев возвраќа, а причината за сето тоа е едноставна. Неговата љубов кон Македонија и македонскиот народ го тера неговото добро срце, што ретко мајка роѓа, да помага секаде и секому во најтешките моменти, кога му е потребно. А како доказ спомнавме предходно, што се овој наш голем патриот правил и прави со целата негова душа за македонството, без да се двоуми. Ако еден од таквите македонци беше покојниот Коста Станвик од село Рменско, сега друг таков дарител, но во границите на неговите можности е овој наш значаен Грегори Цанев од село Арменоро Леринско. Неговата мисла и желба е да и македонците кои го дишат истиот воздух, кои исто сонце ги грее и се под исто небо, како и другите народи, да го добијат своето заслужено место, зашто токму тој македонски народ ги научи сите други што значи цивилизација, што значи просвета и наука, а најмногу тој македонски народ им ја покажа својата демократија, што за жал Западот не сака да практикува. Неговата голема желба и аманет до македонскиот народ е, што тој никогаш не посака да добива признанија, пофалби и благодарници, зашто неговата душа и задоволство му е кога помага, но бара да ние македонците без разлика и понекогаш, ако се расправаме, зашто старата народна вели, ако царевата во стомакот понекогаш се караат или гргорат и пак се заедно, така и ние македонците да одиме по примерот на евреите, посебно кога е во прашање националното прашање, да бидеме заедно, зашто само така ќе бидеме посилни и ќе истраеме на сите овие неправди што ни ги прават од страна. Ние сме, ќе бидеме секогаш одеки со Бога напред, зашто не сме алчни да гледаме повеќе на парите отколку на Бога, зашто пак иако е тежок патот до вистината, трнлив е, со многу препреки, но сепак ќе мораме да победиме, зашто пред нашата вистина, како што велат и старите и боговите молчат, но и да омладите генерации никогаш да не ги заборавите корените на вашите татковци и дедовци, на своите предци, без разлика каде живеете, зашто ако во античко време, па и малку подоцна, во првите неколку столетија од Христовото време, за римјаните, египчаните и другите им била гордост да бидат македонци, денес ние тоа како македонци по род треба да го докажеме што значи да се биде македонец и колкаво е големо името Македонија. Нашата македонска, како сме ја добиле, ова слобода, спомни ја песната, јунашка и стројна, за да ми те разгали. Let's go.
Šinsko-makedonsko, kada mi te ogre i mi te stopli, sredi gdje dela ta, stvoreni od ljudje, rodeni vo naša ta, zemlja gospodova. Нашиот сонародник Васко Недановски од фирмата Недан Тим ви нуди на најлесен начин да продавате или купувате куќа или било каков неподвижен имот, бизнес и слично. Исто така тој може да ви овозможи на најлесен начин да добиете и моргич доколку ви е потребен. Затоа побарајте го уште денес на 647-333-9628 или 905-877-8262. А местото и градот на марката Volkswagen 1 на 7997 Кенеди Роуд и Хайвей 407. Дали сакате да купите ауто или да лисате од марката Volkswagen или ви треба поправка на вашата кола или пак некој дел, тука е меѓу нас нашиот сонародник Васил Кајчевски. Телефонот е 416-725-6335. Помогнете ја радиопрограмата Гласот од Македонија било со честитки, радиореклами или донации и слично, за да и понатаму се емитува и да можете да ја слушате понатаму во вашите домови. Телефонот е 647-780-6549. Додиме со новините од Македонија. Расправа за предложените заменици министри во владата на Ковачевски се претвори во дебата за националните интереси и грижата која ја посветуваат власта и опозицијата кон ликот и делото на Гоце Делчев. Седницата ја следи колегата Александар Спасовски. Александар, какви позиции се слушнаа во Собраниската сала? Иван, горе-долу и власти и опозицијата остануваат на оние своји позиции, барем кога станува збор за Гоце Делчев и за преговорите со Бугарија, кој, како што каже и ти, оваа тема практично ја окупираше денеска собраниската седница на која што требаше да се изберат замениците министри. Уште при својот воведен говор, премиерот Димитар Ковачевски рече дека Македонија нема да ги да отиде преку своите црвени линии, уште еднаш го потенцираше значењето на Гоце Делчев и рече дека земјата ќе остане на позициите кои што веќе се усогласени со декларацијата која што ја усвои Македонското собрание. Но опозицијата не верува на ова што го зборува премиерот. Дефинираните позиции за македонската засебност и посебен културно-јазичен идентитет остануваат непроменети, јасни и цврсти како досега, така и во иднина. За мене, за сите наши предци,
и поколенија, нема дилема, дека Гоце Делчев е еден од столбовите на македонската борба за самостојна и независна држава, како што знам, дека неговите мошти почиваат и ќе почиваат во Скопје. Најважно од се е што неговото дело е и ќе биде целосно запаметено и најсилно одбележувано. Ние не можеме да прифатиме дека сме биле бугари до 45-та година, односно од среден век до 45-та година, дека имаме заедничка историја и дека сме биле бугари. Жалам што ова ќе го констатирам. Треба јавноста, македонскиот народ, будно да го следи овој процес, затоа што вака како што тргнале работите, мислам дека не ни се пишува на добро, на среќа што немаат две третини во парламентот, па ќе не можат некои одлуки да ги спроведат, и среќа што нема повеќе такви кои што ги внесуваат па ги вадат од затвор за да може да ги уценуваат. Уште пред да биде изгласан дневниот ред на денешната седница, опозицијата се обиде да ја стави на дневен ред точката со декларацијата за Гоце Делчев, меѓутоа спикерот Талат Џафери рече дека не се исполнети деловничките услови за оваа точка да влезе во собраницка процедура, бидејќи материјалите не им биле доставени на пратениците. Опозицијските пратеници ја обвинија власта дека ги распродава државните интереси. Немојте да се играте со историјата на македонците и со антифашистичкото минато. Престанете да го понижувате ликот и делото на Гоце Делчев. Престанете да преговарате за нашата етногенеза. Лично ќе бидете одговорни за последиците. Немојте во недостаток на вистински резултати и поради немање на капацитет и решителност на полето на владењето на правото и борбата со криминалот и корупцијата, да се обидувате преку историски ревизионизам да се одложите политичката пензија. Одговорите од македонската влада на бугарските барања за пакетот 4+1 вчера во Софија се разгледувале во конструктивна атмосфера на средбата меѓу македонското и бугарското министерство за надворешни работи, соопштија од МНР. Но освен информацијата дека се разговарало за отворените политички прашања, нема конкретни детали дали и кои точки биле ставени на маса. Но барањата на официјална Софија остануваат исти, судејќи по интервјуто на бугарскиот премиер Петков за британскиот јавен сервис BBC, кој го повтори ставот на бугарската влада за вметнување на бугарите во македонскиот устав, но избегна да одговори на забелешката на британскиот водител за правата на македонците во Бугарија и пресудите на судот за човекови права во Страсбур во нивна корист. Bulgarians in North Macedonia still don't have legal protection rights. Neither do ethnic Macedonians in Bulgaria. In fact, the European Court of Human Rights has heard more cases on that basis than any experiences suffered by Bulgarians inside Macedonia. So you're on very shaky ground there. The bottom line is it comes down to your political will, because your president says that your reaching out to the Macedonian government is quote unquote a mistake. So you're going to have to take on a lot of powerful people in your own country if you want to normalize relations with Macedonia. But just to let me tell you, the good news is when we're sitting with the Prime Minister of North Macedonia, we actually agreed fully on the fact that the Bulgarians should have the legal rights that all other Macedonians have and all other Macedonians of other origins have, such as the Albanians. So we don't. The good thing here, the good story is that we are all in understanding about this. The question is, what is the path to get there? Поранешниот амбасадор Огнен Малевски како добар го оценува новиот пристап во односите на Ковачевски и Петков. Според него нема ништо спорно во барањето бугарите во Македонија да бидат вклучени во уставот, но ако тоа го побара бугарската заедница во земјава, а уставот да се отвори по почнувањето на преговорите за членство со Европската унија. Мислам дека пристапот е добар, а на историската комисија треба да ѝ се даде повеќе простор. Па практично на сите комисии нема веднаш да се направи продор, некои решенија се долгорочни, тоа треба внатре, со почитувајќи ги внатрешните процедури на земјата, да се регулира. Тоа се однесува како на бугарското малцинство во Македонија, кое допрво треба да видиме колку точно број, и кое треба да ја покрене иницијативата.